Државата не е повеќе банкомат за моќници, туку мотор на развојот. Дојде време кога проектите не се рекламираат на хартија, туку се градат на терен и кога парите од граѓаните се враќаат назад кон нив, преку проекти, патишта, училишта, фабрики. Истакна меѓу другото денеска премиерот Христијан Мицковски за доследното исполнување на оваа влада за ветеното кон граѓаните. Дојде време кога државата не е банкомат за моќници, туку мотор на развојот. Дојде време кога проектите не се рекламираат на хартија, туку се градат на терен. Дојде време кога парите од граѓаните се враќаат назад кај граѓаните преку проекти, патишта, училишта, фабрики. Ова се рамките на, како што Мицковски ја посочи, новата економија на Македонија. Денес Македонија се гради, чекор по чекор, делница по делница, проект по проект. Со чесна работа, домаќинска политика и меѓународни партнерства ја менуваме државата од темел. Македонија нема да биде вечно во застој како што беше изминатите 7 години, туку цврсто граби на патот кон напредокот. Граѓаните имаат очекувања и ние тие очекувања нема да ги изневериме. Кога велиме ги градиме темелите на промените, тоа не се само обични празни зборови, тоа се токму проекти како овој, патишта како овој.